Демирхисар, град во југозападниот дел на Македонија и административен центар на истоимената општина. Оваа област се среќава и како Сидеро Кастрон, име што турците го дале би значело железна тврдина. Интересни за туристите се валавниците во село Вирово и село Слоештица, ткаење на волнени амболии, ковачки занает, производство на кјумур, правење на вар, изработка на домашни ракотворби со народни мотиви, рачна изработка на волнени килими, резбарство, казани за варење на домашна ракија, изработка на бочви, каци и друго. По Охридско, тука се наоѓаат најзначајните и најубавите црковно-манастирски комплекси. Свети Јован Претеча, во село Слепче, Свети Атанасеј Александриски, село Журче, Свети Петар, село Смилево и Свети Никола Топлички, во Топлица. Во така наречената Демирхисарска школа, создавани се врвни уметнички сликарски резбарски дела. Демирхисар нуди можност за развој на алтернативниот туризам, поточно ловниот туризам, екотуризам, селски туризам и така натака. Посетителите имаат можност да ги видат изворите на Црна. Да не ги заборавиме и собирачите на билки од околните села, кои собираат на различни плодови, лековити билки, печурки, шумски плодови со одличен квалитет. Главна институција е Домот на културата Илинден, место каде се случуваат многу јавни културни манифестации, презентации, рецитали, средби и слично. Библиотеката Алби представува културно и духовно добро со илјадници наслови каде се чуваат првите македонски изданија по ослободувањето, голем број на весници, списанија, публикации, звучни записи, научно-истражувачки проекти, елаборати, дипломски работи, географски карти, фотографии и така натака. Благодарение на книгата, овде се покажа дека туризмот може да прозвучи како посебна занимливост. При тоа, библиотеката станувајќи возбудливо туристичко одредиште. Од неодамна во состав на библиотеката е отворена етно-соба и изграден е првиот приватен амфитеатар. Во Демирхисарско има многу јавни манифестации, од кои најпознато е прославувањето на Смилевскиот конгрес. Исто така, 2 септември е познат како датум на ослободувањето на Демирхисар. Секое семејство прославува поголем дел од верските христијански православни празници и има своја куќна слава. Најчеста слава е славата на светецот Свети Никола, па во негова чест најголем број од селските цркви го носат тоа име. Исто така и празникот Илинден, во чест на Свети Илија, се празнува како манастирска слава во многу села. Големо Илино, Мало Илино, Журче, Церово и Зашле. Тогаш се одржува општо народна веселба на планинските падини кре манастирот Свети Илија на Илинска планина. Во зимските празници посебно се празнува Василица, која е еден од најбучните, највозбудливите и највеселите празници во Демирхисар. Богатството на овој празник го прават бабарите, маскирани машки лица во невеста, зет, мечкар, мечка и друго. Бабарската група ја следат деца и повозрасни и представува вистинска атракција. Најкарактеристични се бабарите во Слоештица, Базерник, Жван, Големо Илино и други.